Се чистат селските патишта во Македонска Каменица. Се работи на целосно ставање во функција на околу 160 километри земјени патишта кои ги поврзуваат каменичките села кои се од разбиен тип. Планираните активности во село Саса, Домало Ристовци, Саравско Маало, Аризанци, Мечкаре и Мршавелци целосно се завршени. Прочистувањето на локалните патишта продолжува во село Цера, Домало Станчовци и Маало Стамболии. Изминатата недела комплетно е завршено со прочистување на селските пристапни патишта во селата Тодоровци, Костиндол, Луковица и Косевица, како и во делот на Стара Каменица и Грчко Маало. Дополнително, оваа година на критичните ерозивни места се поставуваат одводни цевки, кои значително треба да го намалат оштетувањето на локалните земјени пристапни патишта во селските средини. Заради специфичниот пред се рицко-планински рељеф на општина Македонска Каменица и селски средини од разбиен тип, потребата од вакви интервентни активности на терен е постојана. Чистењето на патиштата е активност која ја реализираа општината и јавното претпријатие Камена река, а истата ќе продолжи и во наредниот период.